Денес сум расположена за една салата. Салатата која денеска сакам да ви ја презентирам е комбинација од онаа Цезар салата, односно начинот на кој се подготвува сосот, но во основа е онаа позната шеф салата. Ќе ви подготвам една необична, богата салата која сметам дека може да биде доволно да биде оброк сама по себе. Морам да ви кажам дека во последно време или секогаш кога ќе дојде пролет, сакам салатата да ја конзумирам како оброк, а при тоа ми треба да биде навистина со богат вкус. Денеска ќе направиме една салата каде што ќе го искористам сето она знаење кое го имаме. Мислам дека ви покажав Цезар салата и оној сос Цезар кој го подготвувам. Ставив да се варат 3 јајца и едното беше внатре точно 1 минута. Тоа го направив затоа што сакам да имам се уште задржано од течната жолчка и малку од белката која ќе ја искористам како дел од сосот, а останатите 3 јајца ќе бидат дел од односно од сето она што ќе го ставиме во салатата. Морам да ви кажам дека добив нов помошник во кујната. Карес ми испратија еден сат кој може да ви служи како центрифуга за чистење, за цедење на зеленишот, односно сето она што го користите како зелена основа во салатата. Знам дека сум ви зборувала дека секогаш кога сакате да подготвите баш возбудлива салата, односно салата која нема исти вкусови, треба да користите различни зелениши, односно можеби да додадете тука млад спанак или млада рукола. Јас во овој случај искористив марула, скромна марула, само заради тоа што останатите делови ќе бидат толку богати што бара да има една скромна основа. Но тука може да направите многу голема грешка доколку употребите салата со вода и јас во разговори со Карес мислам дека им објаснив дека имам таков некој проблем, па ме снабдија со оваа нова алатка која покрај тоа што секогаш знаете дека сум опсидната со мултинаменски и зачувување на простор, оваа алатка морам да ви кажам дека има неколку функции, има и ренде која ви ја задржува целата количина внатре и има една спирално ренде која вади спирали од зеленчукот кој сакате да го подготвите за да направите вегански пасти, можеби. Само затворете и свртете. Полетуваме и слетавме. И веќе имаме сува салата и видете колку вода излезе од неја. Сето ова ќе ви го разредеше сосот и ќе направеше да имате проблематичен исход на крајот. Имам една чинија, мојата милена чинија и оваа салата сакам да ја искинам на парченца. Не сакам да ја сечам затоа што сакам да ми биде така рустично присутна во целиот тој концепт. Шеф салатата во суштина е салата која се прави со говедска пршута. Секогаш има сушени домати, можеби како дел од состојките. Јас денеска ќе употребам шери, затоа што сакам да имам дополнително свежина во целиот тој концепт. Ќе искористам инчуни, знам дека не ни се многу традиционално користени, но се еден исклучителен зачин и исклучителна богатост во вкусот. Морам да ви кажам дека рецептот, односно инспирацијата ми е од едно мое патување во Словенија. Многу често патувам во Словенија ради прегледи на син ми и така натаму. Имаме и пријатели, таму има едно многу симпатично ресторанче кој се вика Ромео и се наоѓа на Љубљаница. Односно на самиот брег на Љубљаница и туку е симпатично бистро, каде што на страната имате мали библиотеки, каде што може да си земете некаја книга, да си прочитате книга и изобилуваат со рецепти, односно вакви салати, брускети кои се можеби не се оброк, односно не можете да порачате некој ручек, но е нешто што може да ви го задоволи гладот, а туку се богати во вкусот и мислам дека го памтам тој вкус и така и ја создадов оваа салата која баш често ја конзумирам секогаш кога сакам да имам суштински оброк, а тој да биде салата. Имам говедска пршута, нешто што е дел од шеф салатата, ќе ставам неколку парчиња. И ставам целосно, сам дека ми се доволно. И убаво ќе ги размешам во салатата. Можеби некои поголемите ќе ги раскинам.
користам нож заради тоа што сакам рустичен изглед. Баш ми е симпатичен во оваа комбинација. И ќе тргнам на страна да ме почека. Она што е дел од цезар салатата се лебните крутони, односно оние кои се лепчиња кои се испечени во рерна. Јас имам 3 парчиња обичен бел леб, ќе ги премачкам, ќе дам чекор понапред, ќе ги премачкам со парченце лук, за да замирисаат од сите страни. Баш убаво да бидат еден крцкав дел. Салатата, за да биде вкусна, односно за да може да ви ја задоволи потребата за оброк, мора да има неколку нивоа, односно слоеви. Мора да го имате тука богатиот дресинг кој треба да го облие тој цел зелениш кој го употребувате, заради тоа што дресингот сам по себе е богатството на салатата. Иначе воспротивно би било зеленчук измешан во чинија, иако многу салати се конзумираат и само со масло и со некаква киселина. Сечам правилни коцки. Ќе ги ставам во една чинија. Рерната ја уклучив на 200 степени, заради тоа што сакам убаво да се искрцкаат и да бидат крцкавиот дел во салатата. Ова е цезар делот. Сам дека ви го подготвив баш мојата омилена цезар салата која се прави со едноминутно јајце, варено јајце, така да и овој пат истата процедура. Сол. Убаво засолете, затоа што сакате да бидат вкусни на секој гриз. Имате лук, малку бибер и малку маслиново масло, само рандом за вкус. Одат во рерна додека не видите дека се комплетно дехидрирани, односно се на парченце на баш цврсти во својот крајен резултат. Следно што ќе подготвиме додека јајцата ни се варат е сосот. Сосот за оваа салата ќе го правам во блендер, заради тоа што сакам се внатре да ставам и се да биде убаво измешано. Тука имам ворчестер сос, имам оцет, ќе ставам сокот лимон, затоа што сакам убав кисел израз на сосот. Имаме паршутата која е екстремно солена и треба нешто да ја пресече. Баш е сочен овој лимон кој денес го добив од пакет МК. Знаете дека во пакет МК можете да си направите нарачка од удобноста на вашиот дом, односно да си направите кошничка, истата да ја потврдите и потоа преку нивниот систем за следење да имате целосно точна информација до каде е вашата нарачка, кога пристигнува на вашата врата и исто така бирате таймслот, односно кога сакате да пристигне на вашата врата целата нарачка. Го ставам чешниот лук кој го употребив за да ги премачкам лепчињата, ќе ставам уште 2 внатре. Ќе нарендам пармезан, имам ново ренде за пармезан од Карес. Можете да замислите, пред некое време бев во Карес, отидов да купам само сад за пуканки, се вратив со многу кеси, заради тоа што не може да излезете од Карес. Имаат премногу продукти кои навистина оставаат, се закачуваат за вас и знаете дека се буквално решение за сето она што ви било проблем. Пармезан убав, квалитетен, околу 50 на грама. Тие ќе бидат богатиот дел во сосот. Во сосот ќе ставам инчуни, тука имам 5 парченца инчуни. Немој да претерувате со повеќе, искористете точно 5, заради тоа што тие се зачинот во овој сос, не се. Другите инчуни ќе ги ставиме како парченца кои ќе ви изненадат со својот солен, интензивен вкус. Имам една лажица сенф, оди внатре. Имам едноминутно јајце варено. Јас ќе се обидам да не направам белја, значи гледате дека
се уште е влажно внатре, потребно вие да биде баш 1 минута. Го ставате во зовриена вода и чекате 1 минута само да почне со процесот на варење. Не ви треба сварена жолчка. Ставате дарижливо маслиново масло. Баш дарижливо. Сол. Ја ставам 2 прстофати, бидејќи имаме доста од количината. И црн бибер. Да затворам мојот блендер. И совршен сос кој ќе го оставам на страна да ме почека, за да се вратам на салатата да порачистам малку и веднаш се гледам. Салатата се враќа на пултот, односно на сцена, бидејќи време е да ја завршиме, односно да ги доставиме сите останати состојки. Малку сол, за да имаме слоевите за солување. Внатре ставам 10 парчиња инчуни, заради тоа што ви требаат како дополнителен вкус. Шеф салатата, не знам дали содржи, можеби Цезар салатата содржи инчуни, но мене ми се баш еден убав додаток, преубав додаток, морам да ви кажам. Повторно ќе промешаме. Сам дека ни се станати 2-3 парченца, така ќе видите која од пршутите ви се поголеми, говедска пршута, не знам дали кажав на почетокот. Шери домати. Ако преферирате вкус на поинтензивен вкус, јас не го одбрав сушениот домат денеска, само заради тоа што сакав да имам посвежина, повеќе свежина, иначе фантастично одговара сушен домат, домат во маслиново масло, односно сето тоа што веќе има поконцентриран вкус. Имам 3 јајца кои се сварија, не се тврдо варени, односно така се измеѓу тврдо и меко варено јајце. Не баш ми оброк, буквално ова може да биде оброк, доколку сте на диета. Само изоставете некои делови кои ги ставивме во сосот, како толку пармезан, ставете помалку само да го имате како вкус и ова е одличен диетален оброк, бидејќи го имате говедската пршута која е протеинскиот дел, имате 3 јајца, посебно заради тоа што се варени и се поздрава варијанта за протеин. Знаете дека спортистите конзумираат многу јајца заради тоа што се еден од поздравите протеини кои ќе ви помогнат да направите мускулна маса. Имам пармезанот, само ќе нарендам благо ливчиња, кои ќе ви биде дополнително изненадување во целата салата и вкус, нели секогаш вкусот на чист пармезан е, барем за мене, возбудлив сам по себе. Ќе земам едно чешне лук, ќе направам конфети, кои ги расфрлам само за да ве изненадат по интензивен вкус на лукот. Ставивме лук во сосот, лук на лепчињата. Мислам дека ви треба чист лук за да ве возбуди уште повеќе. Само насекаде ставете го лукчето, да ги провериме лепчињата. Мислам дека се совршено испечени. Веќе имаат фатано, гледате коричка од страната, ги ставам целите на куп на средина. И на крајот, прво да не заборавам масло врз јајцата и малку сол, само малку. Лепчињата веќе ги посоливме и разгора даѓа преубавиот дресинг сос. Разубавете на крајот, секогаш со свежа мелен бибер.
Следно, полнет леп. Некои го викаат пред јадење. Јас го нарекувам возбудлива полненица, исполнета со сите прекраснотии на президент. Вториот рецепт ми е полнато фурнаџиско лепче. Морам да ви кажам дека сум пресрекна кога имаме пријатели со кои делиме исти вредности, а президент ми ја збогатија мојата библиотека со нивниот готвач, односно книга со рецепти кои се базирани на нивните продукти, но имаат совршена селекција и кога го добив како подарок го разгледував и сметав дека ова морам да ви го направам. Јас ќе го следам рецептот, бидејќи го направив само еднаш до сега и ќе си помогнам со гледање и читање на рецептот. Имаме едно фурнаџиско лепче. Фурнаџиското лепче во случајот се полни со различни прекраснотии внатре, се пече, се подпекува, се премачкува и имате на крај, не знам, нешто што е guilty pleasure веројатно и нешто што не може да му одолеете. Според инструкциите се отстранува капакот и со една лажица се вади внатрешноста на лепчето. Внатрешноста ќе ја расукаме, видете каква играчка добив од Карес. Јас ги викам играчки, меѓутоа се сериозни алатки. Ова е ново сукало каде што може да ја контролирате целата димензија на сето она што сакате да го насукате. Јас ви кажав, Карес решиле да ме направат педантерија и толку совршена во проценките да е тоа неверојатно. А тоа го прават со помош на нивните дизајнирани продукти. Така што, еве денес ќе се обидеме да направиме ова е лепчето. Имам гусано тавче. Ќе ме почека додека ја завршам останатиот дел од рецептот и по инструкциите треба убаво да се измеси лепчето, односно целата внатрешност, за да може да го сплескате, а потоа ќе се пече во рерна. Си го префрлам на подлога за печење. За да си помогнам потоа директно да го ставам да се пече. Треба во суштина, по тоа што разбрав од рецептот, да го истенчиме, за да може да се потпеча, потоа оди во блендер за да направи сос за премачкување. Само да си ја намалам димензијата на Карес на самото сукало. Имате можност да ја дефинирате која дебелина ја сакате, што е многу практично, посебно за почетници. И моите сукала се добија брат. Кај мене сите сукала се машки род. Не знам зошто. Имам 5, ова е 6-тото и мислам дека ќе биде најфенси од сите други, но убаво расукајте го, расукајте ја внатрешноста. Треба да биде цврста, бидејќи ќе ја премачкаме со растопен путер, секако президент. Убаво премачкајте го целото лепче, тоа е внатрешноста од лепчето, да се ароматизира и оди во рерна 10 минути, односно да се исуши, па потоа оди во блендер. Лепчето се потпече, му треба отприлика 10 минути, бидејќи ќе биде основа за да направиме песто. Имам еден блендер, ќе се обидам без да се изгорам да го префрлам целото во блендерот. Ово е јак блендер, затоа ми дозволува и големи парчиња. Треба да направите нешто налик песто сос
со кое ќе се премачкува сето она што ќе го ставиме внатре. Немој да се збуните, подлогите силиконски за печење се исто толку топли колку тава. Ќе си помогнам со ракавица за да ги тргнам. И продолжуваме со останатите состојки. Според инструкциите, потребно е да ставиме 100 грама овчи президент кашкавал, кој во суштина треба да ја направи таа песто смеса внатре. Ова парче е 370 грама, што значи отприлика ми треба малку повеќе од четвртина. Сам дека ова е четвртина. Моето архитектско око така вика, може би грешам. Ќе го исечам на коцки, за да му помогнам на блендерот. Оди внатре. Потребно вие да додадете индиски ореви, лук и само да видам дали ставив се. Се вади средината, во блендер се става испечената внатрешност, босилек. Имаме убав свеж босилек. Ставам неколку ливчиња за да направиме убава песто смеса. И следно што треба да ставиме е маслиново масло. Убава количина, бидејќи тоа ќе биде течниот дел во целокупниот песто сос. Баш ви треба отприлика 60-70 грама. И јас ќе го изменам рецептот заради тоа што сметам дека дополнително ќе стане покрткаво лепчето, ќе ставам малку околу 20 на грама путер. Секако президент. Затвориме. Не посолувам бидејќи кашкавалот ми е солен. Почнуваме со полнење на лепчета. Го имаме песто сосот кој го направивме. Ќе ја премачкаме најпрви внатрешноста. Си помогнам со шпатулата. И почнуваме да ги редиме сите овие прекрасноти кои ни се на располагање. Според инструкциите треба да ставиме, имаме рокфорд сирење, ементал, ливчињата. Јас ќе започнам со ементалот заради тоа што сакам да биде првиот слој расточен и растопен. Имам убави ливченца кои имаат баш моки одма да се растопат и тие ќе бидат првиот удар на сетилата. Убаво целосно прикрите го лепчето на дното. Следно што ќе ставиме се парчиња домат. Ќе ги насечкам на кругови. Ќе ги наредам во внатрешноста. И ова не е по инструкција, но јас сакам, бидејќи имаме преубав песто сос, да ставам малку измеѓу, зашто сметам дека се совршен брак со парчињата домат кои ги ставивме. Следно што ќе ставиме се мисиркини гради, односно сувоместнат производ од мисиркини гради. Ќе наредиме баш убаво, ни треба да го притиснеме, да биде полно сето тоа што го ставивме. Јас решавам да ставам уште еден слој на ементалот, заради тоа што сакам слоевите да ми се појави топеното сирење и да ми го раздвои делот од пршутата. Според инструкциите на рецептот треба да ставиме подпечена сланина, но јас ќе ставам говедска пршута затоа што сакам да ми се спои со салатата која ви ја подготвив претходно. Ово, наполнете го. Одозгора ќе ставам говедска пршута. И дарежливо. И на крајот убаво рокфорд миризливо сирење на парченца, тоа ќе се растопи.
ставам цел калап. На крајот го ставаме делот кој го пресековме, односно капакот, и по инструкциите треба да го премачкаме со преостанатото песто сос. Јас имам уште преостанат дел од путерот, ќе му дадам на тавчето убава и миризлива содржина на дното, за да ми го добие лепчето до згоре и да го замириса, да го закрцка убаво, и со преостанатиот песто сос убаво ќе го премачкаме целосно лепчето и од надвор. Зарем ова не е буквално едно задоволство кое знам дека ќе биде еден од хит рецептите кај вас. Не знам дали готвачот на Президент може да го најдете да го купите, но навистина изобилува со одлични рецепти. Бидејќи внатре ставивме содржини кои ќе ја зголемат својата димензија и има можност да испливаат, да ја расипат целата креација, треба да ја притиснете од површината. Ќе ставам уште баш песто, затоа што ми мириса феноменално, мислам дека ќе биде совршен додаток. И јас имам еден капак од огнеотпорна чинија која ќе ја искористам за да ми го држи лепчето притиснато и оди во рерна да се запече на температура од 200 степени. Се гледаме на крај со свата рецепти. И буквално се ни е готово. Лепчето само што го извадив од рерна. Јас ќе се обидам да го префрлам на една чинија за да ви покажам колку прекрасно изгледа. Ќе се обидам да го расечам, иако е многу топло. Го префрлам гусаното тавче со даска, заради тоа што само што го извадив буквално од рерна. И моментот на вистината, ќе го исечеме за да видиме каква е целата содржина внатре. Мислам дека ова е нешто што никој буквално не може да го одбие. Претопло е за да можам да го вкусам во моментот, но ќе го покажам сите можни слоеви внатре како изгледаат и убавото песто кога го направивме. Тоа беше се за денес. Оваа салата денеска ќе биде мојот оброк, а полнитото лепче мислам дека е еден таков предизвик кој никој не може да му одолее. Останете ми добро и во добро расположение. Им благодарам на Пакет МК кој денеска ми ги доставија сите состојки и ми овозможија да направам уште 2 нови рецепта кои ќе ви ги понудам и ќе бидат дел од вашите менија можеби. На Карес, кој секогаш ме смабуваат со убави играчки, на Бебел, кој денеска ме облекоа, и нивните мајчки може да ги најдете многу брзо, мора да делувате ако сакате да ги добиете, и секако Президент кој ми го подарија готвачот и сите прекрасни овие кои денеска влегоа во рецептите. Останете ми добро и во добро расположение и гледате на секој ден на 24 телевизија во 19:30.